Молчам затоа што многу е тешко денеска да се говори. Ја слушнавте пресконференцијата и практично со неа се поврзуваме со издание на Студио 10. Ќе се обидеме да излеземе малку надвор и од оно што е политички дискурс, доколку е возможно тоа, ќе се обидеме да влеземе линковски и да се вклучиме и со училиштето Јохан Хајник Песталоци, каде што е отворена книга на жалоста, каде што учеше малата Вања. А мочиме сите во студиото затоа што едноставно неверојатно е дали е возможно татко да го однесе своето дете тамо каде што го однел и да не се врати никогаш малата Вања. Велам добро дојде за Марија Митева, портпаролка на ВМРО ДПМНЕ. Добар ден. Мартин Костовски, пратеник СДСМ. Добро дојде и за вас. На скайповска линија ќе се вклучиме Моника Зајкова, претседателка на ЛДП, бидејќи ни беше замислен целото ово издание на Студио 10 во контекст на оно што се лидерска средба, но прашањето е дали воопшто треба се одржи денес лидерска средба, барем на никој во Македонија, мислам дека барем денес не имаме до избори. Како и да е, Митева, со вас ке почнеме, мислам дека ова е, веќе имаме проблем како општество, не како држава, дали плакеме цех изминативи 30 години затоа што не успеавме да поставиме, сега сме ние генерацијски сите овде некаде, меѓутоа ова е пораз за сите нас. Мишко, дозволи ми најпрво да изразам најдлабоко сочувство за семејството на Вања и семејството на Панче. Ваков громорозен чин е незапамтен. Волку вознемираност во општеството не е забележано. Јас искрено бев и намисла дали да го откажам моето гостување утрово, затоа што стварно не се чувствувам подготвена дека можам да најдам зборови за да опишам оно што го чувствувам, но најдов сила во една мисла која што ми помина, тоа е дека психопати и монструми имало и ќе има, но додека немаме функционален правен систем кој што ќе се справи со тоа, ние ќе се соочуваме со вакви работи. Гневна сум, бесна сум, многу пропусти се направени во текот на целата, не знам како да нарачам, постапка, истрага или слично што јас ги воочувам, што сметам дека може би можело и требало подобро да се направат. Многу прашања се отворени во јавноста, одговори за истите немаме. Постојано ги слушам истите оправдувања дека станува збор за предистрага, дека не можеме и така натаму. Мислам дека единствено што очекувам не е лидерска средба, туку очекувам од цела влада веднаш да си поднесе оставка и датум за избори да дојде што поскоро, затоа што на овие случувања и состојби мора да ставиме крај. И ова не го говорам политички, не го говорам како портпарол на ВМРО-ДПМНЕ, ниту како член на извршниот комитет, го говорам најчовечки, зашто искрено така и се чувствувам. Костовски, повелите. Не можам да кажам добар ден, сите сме со кнедлаво грло. Дозволите ми, Мишко, Марија, исто така да изразам длабоко искрено сочувство до двете семејства на овој грозоморен чин, монстрозен чин. Остануваме без зборови. Не би сакал воопшто да искажам зборови кои што ќе имаат било каква врска со политика, а уште помалку да дозволам и денеска и наредните денови ова трагична несреќа, овој трагичен чин, грозоморен чин, да биде доведен во врска или политизиран од било која политичка партија. Навистина, ќе се обидеме да поразговараме за темите, меѓутоа, целата нација минатата ноќ не можеше да спие. Сите бевме фокусирани, загрижени со длабока болка во градите за сето она што се случува и по самиот статус на социјалните мрежи напишав дека од минатата вечер родителите не можат мирно да дишат во наредниот период. Што се случи, како се случи? Имавме простор, јас делумно да слушам на самата пресконференција која што беше можеби најочекувана пресконференција во историјата на современа Македонија,
каде што министерот Спасовски за внатрешни работи и обвинителот ревностно одговара на прашањата, мислам дека повеќе од еден час траеше пресконференцијата. Од това место, од тука, од ТВ24, повикувам институциите што поскоро да го разрешат целото мистериозно делување кое што треба да се добијат одговори и најдраконските казни да бидат применети на овие монструми. А, имате информации дали денес ќе се одржи лидерска средба, бидејќи на многумина ќе кажат не е многу до избори. Последни информации или се уште нема, бидејќи гледам дека Левица, ако не се лажам, напиша дека нема ни да присуствуваат, затоа прашувам да не е одложена, да не имате никакви информации, бидејќи го слушаме ја слушам пресконференцијата. Немам јас информации од оно што го знам. Немам јас. После ова гостување одам на работни обврски во собрание. Да, ќе дознаеме. Моника Зајко имаме на скайповска линија. Председателка на ЛДПМ, Моника, доколку се слушаме, беше договорен разговорот во однос на оно што вие како партија би требало да го изнесете на таа лидерска средба, меѓутоа буквално се измести целокупниот концепт и на ова издание на Студио 10 и генерално целокупното функционирање. Повелете. Сочувство до мајката и сестричката на малата Пања и сочувство до семејството на Панче. Мислам дека после ваква трагедија која што го потреса обштеството, дека навистина е сувишно да се зборува за било што друго. Само може да апелирам да се престане со политиканство во вакви моменти, да се остави истрагата. Ние тука сите сме правници, мислам повеќето сме правници, знаеме што значи да се истрага. Да се внимава на вестите кои што се објавуваат во овој период, бидејќи треба да имаме предвид дека читаат и семејствата на жртвите. И само ќе апелирам за сторителите да се изрече најстрога казна, бидејќи сето ова многу вознамирува и стварно не може да се говори на ниту една друга тема. И овие луѓе заслужуваат доживотна казна и понатаму да се внимава кој се регистрира во оваа држава како политички субјект и уште пострашно што тие луѓе имале можност и да изнасуваат одредени ставови и мислења по медиумите. Она што треба да биде фокус е да се и што треба да се разговара е за известноста, безбедноста и просперитетот на граѓаните и државата. А дали имате информација за и околу лидерската средба пред да ви ослободам, затоа што вие не сте во држава, затоа сте на скайповска линија? Немам информации дали ќе се одржи. До сега, чим не е одложено, веројатно ќе се одржи. И сепак ќе се воздржам од коментари на таа тема, бидејќи на вистина, после се што слушнавме од официјалниот прес на обвинителството и МВР, е премногу да се зборува на други теми. И благодарен што се вклучивте во Студио 10. Моника Зајкова, председателка на ЛДП, во Студио 10. Нормално се минува концептот. Митева, прстот го вперивте кон целова влада. Избори несомнено е дека ќе има 2024-та, односно веќе крајот на јунари дојди она пржинска влада за која што не сте. Меѓутоа, колку како, затоа велам генерацијски сме горе-доле овде, колку како ние сите можеме сами кај себе да најдеме кривица дека ова е пораз на едно општество. Апропо, сега тука ќе се вклучат социолози и психолози кои што веројатно се постручни по ефикасни да дадат своји изјави, без да внесуваме политиканство во целата оваа приказна. Мишко, на почетокот од случајот... Моментот морален... Сега ќе ви кажам зошто сметам дека ниту не станува збор за политиканство, ниту станува збор за вмешање на политиката. Напротив, од самиот почеток на случајот, значи, од моментот кога разбравме за исчезнувањето на Вања, ниту како политичка партија, ниту како човек, посегнав по било какви изјави или говори или дезинформации, напротив апелирав да еднаш како општество застанеме на страна на состојбите. Еве колку можеме да помогнеме на ваков или таков
безбедносен систем што го имаме во државата, да проба да ги најде сторителите и да врати младата Вања жива, тогаш во тие моменти не ни стануваше збор дека уште едно лице е исчезнато. Тоа јас по медиумите ниту го забележав, ниту па мислам дека јавноста беше информирана, што значи дека такви состојби кај во Македонија се случуваат можеби многу повеќе од тоа што ние знаеме. За овој случај бевме запознаени и молчавме. Не спомнавме апсолутно ништо. Во време кога се случува ваква ситуација, кога во овој случај е вклучено лице на кое што добро и е познато на јавноста дека било вклучено во рекетарски здруженија, криминални банди. И на истото тоа лице му е овозможено преку портали и преку медиуми да има и да дава било какво мислење. А воедно полицијата и безбедносниот систем да немал никакви информации и поднос дека станува за ваков случај. Се додека не се случи двократно, громорозно убиство, за мене не е политиканство. За мене е основно чувство на барање на одговорност. Замислете вие, правник сум по професија. Точно знам што значи предистрага, истрага, што значи покренување на обвинение и така натаму. Но кога е случај од огромна интерес на јавноста, не можете со бледо сообщение во 21 часот во недела на вечер да вознемирувате 2 милиони народ и да ве нема 10 сати со никаква дополнителна информација. Ништо не се смени во тие 10 сати за истрагата која што тие направија за да кажат некои информации. Се она што денеска го презентираа на јавност беше познато преку спекулации и но вие како новинари кои што успеавте да стигнете до било која информација се со цел да придонесете за да се смири обштеството и да дојдаме до некоја информација. И сакате да ми кажете дека тоа е политиканство, јас за морална одговорност не ни очекувам од оваа влада, ниту од Спасовски, ниту од било кој. Тој чин за нив, за мене, мислам дека е непозната за нив. Не сум го видела ни, на толку многу трагедии, барем еден од нив, еднаш да понесеше морална одговорност, ке речав, окей, има некој кој што знае што значи тоа. Зборам за политичка одговорност, зборам за нешто кое што се случи во време во кое што не требаше да се случи и за кое што станува збор за 14 годишно девојче во центарот на Скопје. За каква безбедност, за каква политика ние збориме тука? Добро, јас колку што сватив и колку што разбрав, мислам дека обвинител Бубески каже дека има стандарди како се кажувало сето тоа и јас затоа сум малку и гневен и на сите оние пишувачи и на социјалните мрежи особено, бидејќи прво не е коректно родителите и семејствата да дознаваат од социјални мрежи, па и од нас новинарите. И колку што разбрав од тие стандарди, прво били информирани семејствата, па биле повикани за да ги идентификуваат телата на жртвите. Но тоа што е за моралот може да се говори многу, но уште сме потресени и не можеме претпоставам да резонираме и што е оно што ни се случи. И покрај тоа што кога веќе нали тај трагичен настан во Србија кога малолетни куби колку 8-9 луѓе 11 да, тогаш бевме фрапирани дека како веќе она кога ќе заигра мечката кај комшијата треба да видиме повнимателни, ние постојано говориме за нови теми Костовски. Јас и на почетокот на емисијата навистина многу емотивно ми беше тешко да присуствам на денешното гостување. Па не, сите ние и тоа е факт. Меѓутоа не можам, нема да ме сватиш Марија погрешно, меѓутоа да користиме политички вокабулар во моментум на ваква трагедија, мислам дека е недозволиво за секој еден од нас кој што се занимава со политика. Јас можам многу конкретно да посочам и Смилковско езеро и Диво населе и Мартин Нешковски, Никола Младенов, меѓутоа не добиваме ништо со тоа. Навистина денеска мислам дека Македонија треба да молчи. Институциите ќе си ја завршат работата, повикуваме на најдраконски казни. Имаше голема дебата во делот на социјалните мрежи минатата ноќ дали треба повторно се воведе смртната казна. Лично мене ако ме прашате, да. Она што успеав да го прочитам дека 1987 година е последната смртна казна извршена во Република Македонија и чуму ни е дехуманизацијата на сите овие громорозни, монструозни кривични дела, ако на некој начин правосудниот систем не ни дава доволно прецизност во делот на спредувањето на овие казни. Она што го зачна како тема и што
многу повеќе треба да се занимаваме како општество, како институции, како луѓе пред се и чинители во тој политичко општествен јавен живот, е сите оние громорозни работи кои што ги слушнавме на делот делумно познати, делумно непознати луѓе со сите свои вистини, со некакви брекњузови, со плашење на нацијата и така натаму и така натаму. Повикувам денеска, утре, овие денови, Македонија треба да стави прст на чело, не да се напаѓаме меѓусебно, не да бараме одговорности од институциите. Нормално, доколку институциите некаде погрешат, сите да бидеме власни. Абсолютно, да. Меѓутоа, сега полицијата ја заврши својата работа, излегува на пресконференција, сите осомничени се притворени, троица кои што слушавме. Тука станува збор за невидена работа во македонската историја. Собствениот татко да биде учесник во делот на убиството на својата керка. И тука ќе стопирам. Не сакам понатаму да влегувам во длабочината на самата тема, додека истрагата и соодветните институции не ни даваат одговори, а тие одговори ги очекува целата македонска нација. Мите, сакате да се вклучам малко само кратко, бидејќи не чека веднаш, многу на кратко, многу мала реплика. Лицемерието се гледа во првиот момент кога викате не сакам да зборувам за никакви случаи, споменувате случај како Смилковско езеро, за кој што се веславте и ги злоупотребувавте жртвите и семејствата на истите. Те молам, Мартин, денес да ги тргнеме маските и да не продолжите да создавате токсична атмосфера и да се однесуваме како ништо да не се случило. За случајов треба да има одговорност и требаше да има одговорност. Абсолютно тука немаш. Тоа несомнено е тоа, затоа велам дека ние на крајот од денот сите ние сме држава, без разлика што вие доаѓате од политички партии, на крајот од денот сите ние сме држава и сите ние сме поразени од овој случај. Јубомир Ѓурчевски го имаме на скайповска линија, кој што може по-професионално да ни соопшти, поранеше началник во МВР. Господине Ѓурчевски, во вашата кариера сте сретнали ли вакво грозоморно убиство? Јас најпрво да изразам сочувство до семејството. Јас сите овие денови на моите јавни настапи, секогаш која поставува в повеќе верзии, ја има во предвид и верзијата дека може да не се случи трагедија која што за жал се случи и финишираше со едно монструозно убиство. Да, во мојата професионална полициска кариера сме имале ваков случај, тоа е малата Билја на Србиновска во 1989 година, која што исто така беше најдена во делот на Стенковац, која над врз чие што тело имаше и одредени дејствија кои што укажува на злоупотреба сексуална и така натака. Значи, тоа исто така беше монструозно кривично дело врз малолетно дете од 10 години, што исто така се случи. Да одговорам и на тоа што беше искоментирано, дека праксата не познават случаеви кога некој од семејството, не, праксата познават кога и родители собствените деца ги продавале за материјални добра, заради одредени социјални состојби во семејството и така натака. И мислам дека тука треба некој да го поставите прашањето за работењето на Центарот за социјални работи, односно Министерството за труд и социјални работи во време на дисфункционални семејства, односно каде што имаме разведени родители кои што живеат одвојано и така натака. И нивните треба да се испитуваат, јас цело време повикував дека сите дејствија треба да се повторуваат према родителите се до моментот додека не се добијат соодветни сознанија, односно основани сомненија дека можно е да е сторено, односно да се равчисти тоа грабнување кое што беше направено врз детето, што и полицијата, морам да кажам, дека максимално професионално, тоа го потврди оне мој став дека во Министерството за внатрешни работи се уште имаме професионалци кои што си ја знаат добро работата, ги повторувале дејствијата, тоа го каже и министерот денеска на пресконференцијата, ги повторувале, ги повикувале по неколку пати се родителите, вршеле разговори и така натака. И исто така, морам да посочам, значи праксата покажува дека кога се разговарат со осомничени лица во полициска станица, вие не можете
можете да очекувате дека во првите 2-3 или 5 часа лицето ќе се отвори. И затоа викаме предистражните действија и работата на полицијата трае 24 сати, каде што треба да му обезбедите соодветна правна помош, соодветна лекарска помош и така натака. И мислам дека полицијата направила максимум од она, од моментот на нивното доведување во полициска станица пред некаде од прилика 4-50 на сати, да не спекулираме со времето, до моментот на целосно разбивање, односно, оно што ние во полициски жаргон викаме разбивање, односно моментот кога осумничените лица се отвараат и почнуваат да соработуваат со полицијата, односно да ги посочуваат местата каде се погребани, да посочуваат други предмети, да посочуваат каде е возилото кое што е пронајдено, врз кое што е извршен увид, подигнати се траги, тие траги се предмет на форензичко испитување, но за причините за смртта и времето на смртта, јас би почекал обдукцијата да го каже своето, медицината, за да утврдиме точно. И еден факт кој што исто така, од професионален аспект, сакам да го потенцирам, може би ликвидацијата на девојчето настанува во моментот кога та истата имала можност да ги види сторителите и да препознаат некој од ними, и тогаш ги фаќат паника, нели, сторителите, затоа што знаат дека може да бидат препознаени, и доколку продолжат вршењето на изнудата, она што викаме дека нивниот мотив е да наплатат одредени средства од семејството, но ако продолжат со тоа, знаат дека жртвата мора да биде жива, за да може да контактира, за да може да ја остварат својата изнуда, но со оглед дека она што викаме постојат основано сомнение дека таа може да препознае некого од тие заради на близкост на родителот со сторителите кои што ги хранат со информации за движењето, за престојот, тука се отвора, значи, сите тие основани сомнения кои што и натака во оваа фаза од истрагата ќе бидат проверувани, а господата гости во студиото кој што искоментира исто така, нели, знаат дека во правото и во постапките, во кривичната постапка, може да се прошируваат истрагата, односно и обвинението дури и, на, и до, во време на главниот претрес, кога, ако доколку произлезат некои други сознанија и некои други докази поврзани со овај кривично правен настан. Девојчето со врзани раци и нози е ставено во вреќе за спиење, убиено, го изјави министрот Спасовски. Таткото јавил кога Вања ќе излезе од дома, ја грабнале од лезот на зградата за да изнудат пари од мајката. Затоа велам дали познава, дали е ова, господине Ѓурчевски, пораз за нас како држава, од социолошко, психолошки, како сакавте, како сакате момент. Од криминолошки аспект и од безбедностен аспект, да, треба да не загрижуваат. Треба да не загрижуваат, затоа што јас често пати на моите настапи укажувам дека години на назад, ајде да не збориме само во последниве 7 години, не би сакал да се дават политички конотации на вакви настани, кога е во прашање јавната безбедност. Значи, ние години на назад со одредени измени на закони, вклучително и на законот за кривична постапка, кој што се изврши во 2009 година, каде што огромен број на овластување и беа одземени на полицијата, ние допринесуваме да го нарушиме безбедносниот систем и да ни се случуваат онакви престрелки на улица помеѓу организираните криминални групи и така натака. Во врска со прашањето како девојчето било грабнато и така натака, јас лично, значи лично работев на случај во 2003 година, кога имав некосовски бизнисмен грабнат од кај бензиската Даос, значи од возило го грабна, го надја, возилото го најдов не во близина на Момин поток. И од тука 20 и неколку дена они го држеа грабнатото лице, за да на крајот успеа да наплатат од семејството 319.000 евра. Тоа е случај во 2003 година, каде што сторителите, значи, се добро организирани, особено оние кои што ги вршат грозоморните кривични дела, како рекетот, изнудите и така натака. И затоа јас често пати, како искусен професионалец, кажувам дека во политиката не може да не учествуваат лица кои што биле осудувани за кривични дела и лица кои што против кои што се води истрага, затоа што се тие па лесен предмет на уцена од оние други организирани криминални групи кои што имаат интерес да се инволвираат во политичките елити за да ја остварат својата неказнивост, но тоа е друга тема, не е тема за денеска, тоа е за некоја друга ситуација. Во принцип, господине Ѓурчевски, уште овој да ве ослободувам па да продолжам и да се надобразам, бидејќи имам политичари гости во студиото,
и некако ние сите се согласуваме како полицијата треба да реагира во овој момент. Сега како ако се ги тргнеме настрана сите оние во случајот представниците на ВМРО ДПМН и на СДСМ ако ги се тргнат и абстрахираат од политичкото. Како граѓанин кога размислувате па ќе кажете па добро сите ги знаат во Скопје кои се криминалци, кои се наркомани, кои се циркулира, како шетаат слободно. Како реагира полиција? Зашто не? Дозволете. Значи со измените на закона за кривична постапка и носењето на закона за полиција, одредени надлежности на полицијата и беа ускратени пред се водењето на евиденциите и ставањето на лица под оперативен криминалистички надзор, односно лица по методите, она што викаме МОС систем, по методот на извршување и сторување на кривичните дела. Затоа, често пати јас се лјутам и се револтирам кога некој ќе каже да, тоа се лица познати на полицијата и секој пат се поставуват прашањето, па добро, ако и се познати на полицијата како сторители на кривични дела, што работела полицијата во овој период? Знаете дека сега ние тоа не смееме да го работиме, не смееме да ги ставаме лицата под засилен оперативен надзор, се со цел да нели се гарантират некаква демократија, но знаете кога демократијата поминуват во тотално непочитување на законите, тогаш настанува анархија, што јас не би сакал да констатирам дека ние се наоѓаме во некоја таква состојба, но мислам дека одредени лица, каде што еве и министерот денеска спомна, дека еден од осумничените е исто така силно познат на полицијата со одредени криминогени дејствија, вклучително во нелегални ископи на злато, потрага по артефакти, други прекршоци и така натака, што мислам дека тоа треба да е една поголема замерка на полицијата на нивното постапување, затоа што треба да се укажи и треба да, кога се поднесуваат тие барања за регистрација и пререгистрација на политичките партии, да се има во предвид, значи во Централниот регистр да им се укажи дека одредени лица заради одредени криминогени дејствија и одредени кршења на уставниот поредок на Република Македонија и нивното загрозување на јавната безбедност не може да бидат носители и да бидат регистратори на правни лица, односно на политички партии. Затоа мислам дека тука граѓаните имаат дебело право да малку искажуваат одреден револт, исто како и одреден револт околу начинот на информирање во сите овие денови кои што одеа дека требаше да се за да се со цел да се надминат одредени спекулации, па макар и на национална основа кој што може да ја загрозат додатно безбедносната состојба во Република Македонија, мислам дека требаше да се даваат почести и појасни известувања кои што нема да влијаат на истрагата, односно да не се отворат идентитет, да не се отворат кои предмети се поврзани со кривичното дело и така на. А сега уште ова само и завршуваме, а после полицијата и од кога ќе помине тој шок, бидејќи општеството е дефинитивно во длабока и социјална, социолошка и психолошка криза, кој стапува на сцена, бидејќи овде мора и ВМРО ДПМН и СДСМ и ДУИ и сите оние политички чинители мора да се седне на маса ако сакаме да имаме здраво друштво, здраво општество. Кој е на потек сега по вас после полицијата? Значи сега на потек е јавното обвинителство и судските органи. Јас би ги замолил сите политички партии да ги тргнат рацете од судството и од јавното обвинителство за да им се возложи максимално законито најзаконита постапка да се спроведи, да се изведат сите докази со кои што располагат истрагата, значи че ги утврдите истрагата, да се изведат пред судските органи, да се изречи максимална казна која што е предвидена согласно закон. Иначе, јас лично генерално би се заложил на тоа дека ние треба да разговараме за одредени промени на одредени закони. Еве, оние закони кои што ја ограничуваат и полицијата не любово 4 саата до распишување на потрагата. Значи, има некои действија кои што треба да се преземат на нормативен план, се со цел да се овозможи на институциите максимално професионално да се ги вршат работите и затоа мислам дека политичките партии, политичките лидери треба да посветат одредено внимание на оваа работа и треба тука да се изградат еден национален сензус, барем кога збокуваме за најтешките форми на криминал,
и они форми на организиран криминал, вклучително и оние сите престрелки кои што ни се случуваат на јавни места, во трговски центри и така натака, мислам дека сето тоа и такако негативно влијае на вкупната безбедносна состојба. Благодарам што бевте во студио 10 Любомир Гирчевски, паранешен висок началник, функционер во МВР. Пред додиме со Линковско вклучување, кратки коментари само, затоа реков да се абстрахирате од политичките партии, време или е конечно сите заедно, не говорам во смисла широки влади и вакви влади, туку мора да се направи еден широк консензус во смисла на тоа дека мораме да почнеме да ја лечиме државата, да создаваме безбедност за нашите деца, бидејќи, знаете, од Сабајле претпоставам сите се вознемирени родители, секој си го носи своето дете на училиште. Апсолутно. Владеја на психологија, колко ни ја и да не сакаме. Како не? Утрово, кој ја носев по старата керка на училиште, гледам една голема вознемиреност ка секој еден родител, што е нормално секој човечко битие така да се однесува. Ценам и повикувам дека овие се теми каде што политичките партии мора да најдат национален консензус. Ако по многу политики се разликуваме, сме спротиставени, дебатираме, се напаѓаме, токму иднината на нашите деца. Социолошкиот аспект, психолошкиот аспект на развој на учениците, децата, младите, треба да биде едно сврзно ткиво помеѓу сите политички партии, независно од каква идеолошка основа доаѓаат, се со единствена цел да можеме да обезбедиме сигурна, просперитетна и квалитетен, иднина и квалитетен живот на младите. Можеме ли да се надминеме? Експерти има, професионалци има, меѓутоа тие се настрана. Може би не секој сака да биде во политика вклучен и е тргнат настрана за да не го бојат на ова или на друга страна. Можеме ли да направиме такво нешто? Можеме, ама нема да се служам со празни дефиниции за тоа што треба се направи. Ке дадам конкретен пример. Не треба да имаме токсичен систем. Не треба да имаме луѓе кои што самите кажавте дека еве во Скопје знаеме кои се тие луѓе кои што се рекетари, кои што се дел од криминални банди, кои што на полицијата и се добро познати. Сме ги слушале. Сме ги слушале. Да. Најразлични, тоа е јавна тајна во Скопје, да имаат можност да бидат било како вклучени во политиката, па било како да им биде овозможен медиумски простор, па јас не знам сега кога ќе излезат сите тие видеа каде што личноста која што е директно осомничена и одговорна ќе се случи како така слободно во доцните часови пресудува за туги животни животи и личности и како тоа го прави сосема релаксирано да се види како тоа не било возможно до сега да се примети. Да, ке нема да дозволиме преку пример политичарите и оние кои што се одговорни за безбедноста да имаме, како што спомна вашиот соговорник, такви страшни состојби во центарот на Скопје, каде што се пукаат во трговски центри, каде што се пукаат во кафе барови, нема да имаме ние кражба на оружје од полиција, полициска станица. Колку уште скандали да зборувам за безбедноста во Скопје, за да кажеме ние, видете, политичарите треба да седнат да најдат консензус. Па јас не сметам дека никој што е во политиката треба да има различно мислење од тоа дека безбедноста е пред и над се на граѓаните. Ако постои таков, тогаш не треба да се занимава со политика. Не постои дилема за тоа прашање дали но што ќе направиме ние, кои се чекорите што ќе ги преземеме. Ако јас само декларативно кажам дека сакам тоа да се случи, ќе остане само празно. Не треба дела, веќе не зборови, ова ги помина сите граници. Значи, тоа ми дозволиш само кратка реплика во делот на она што го тврди гостинката Марија, дека е декларативно. Не е декларативно, ова е повик, дали тоа преку законска регулатива, дали преку заедничка изграда на некаква стратегија, бидејќи па треба да се почитуваат само. Не се добри овие закони. Ако не се добри, ајде заедно да седнеме консензуално како да закон треба да направиме. Во делот на политичарите, за да се осуди некој кој што направил вакво нешто. Само ја те слушаш, па после може да развиеме дебата. Вчера видовме една несечна слика за уапсен наркодилер од 32 кг марихуана на заедничка слика со Христијан Мицковски. Немој, Мартин, значи, ти ја видов се објавата и те чекав тука. Значи, ова се тие чека, политики значи, кои што вие ги видовме слики дел на делот порталите, каде што Христијан Мицковски директно овој палчо монстромот му дава некаква подршка пред 2-3 години, не знам за некакво негово апсење и така натаму и така натаму. Зборуваме како треба да биде. Значи, ова нека Мартин биде една врела шлаканица на целото општество, голем порез денеска доживеавме, да не се случи никогаш. Јас не го гледам како воедина вакво нешто. Затоа значи, тука може да се препукуваме многу и мислам дека и народот е уморен од вакви препукувања. Треба консензуалност, треба стратегија, треба интервенција во делот на законската регулатива и систем кој што ќе биде квалитетен за нашите деца. Мартин, злоупотребувањето на состојбите.
ако кажам дека Палчо е председател на градската организација на Социјалдемократскиот сојуз, што ќе ми одговориш на тоа? Зошто ги користите моментите на слабост на општеството, кои што во моментот се директна, дали бил пред 30 години, не го менува фактот дека бил. И па сега иста реторика како на Кристијан Мицковски, антички македонци, не знам, сите се против нас. Точно тука ти ја гледам политиканството и немањето на вистинска. Не е поентата да се скараме со сите, треба да се борите против криминалот и корупцијата. Па немој да ги водиш во насока, воздржи се, се воздржуваш од која провоцираш и од која користиш речник кој што не е достоинствен за еден ваков случај. И кога ќе најдеш на контраргумент, велиш дека ќе се повлечеш. Не е коректно. Не слушам ништо контра. Ке се вратиме назад, одиме со линковско вклучување. Овде со нас во студиото се Мартин Костовски и Марија Митева. Во ваква ситуација излишно е да говориме за лидерска средба. Јас не знам што може да се предпоставам и да има лидерска средба, ова ќе биде фокусот. Но кога говоревме пред тоа за пораст на општеството, има ли капацитет кај политичките елити во земјава да ги повикаат експерти, стручњаци кои што не мора да се дел на политички партии и да седнат сите заедно на една голема маса да се направи некоја стратегија и да видиме на кај тераме. Значи, ова не е проблем на оваа влада на СДСМ или предходно на ВМРО. Ова е проблем транзицијски кој што трае повеќе од 30 години и може би е превугорно, ако кажам, прашање на време кога би било, кога би се случило овакво нешто, иако е Гирчевски спомена дека имале еден-два изолирани случаи, но има ли капацитет кај политичките чинители да се абстрахираме, сите да седнат на маса, експерти, имаме академија, имаме факултети, универзитети, да седнат сите на маса и да видиме како ќе тераме, како да тераме. Мишко, нема дилема дека може би тоа треба да се направи, но треба да имате политичка волја за истото. И сега, пак ќе ме сватите дека одам во насока на негација, но јас буквално размислувам што би можело да превземе еден политичар во ваква ситуација. Најмалце што очекував е вчера доцна во ноќта да имаше вонредна седница на владата. Да се донесоа некакви заклучоци до Министерство за образование, кои што ќе беа проследени веќе утро, каде што ќе имаше некакви насоки за смирување, објаснување на состојбите, на децата, на родителите. Дополнително ќе имаше било какви заклучоци со повикување на ете политичките субјекти во државата. Ќе се изградеше некаков заклучок дека ќе мора да се донесе било каква најостра осуда за секој иден ваков чин кој што ќе се случеше. Значи, тоа се конкретни чекори кои што ќе покажат волјата. Ако јас од ова студио упатам само на реченица која што велам да, треба да се случи, треба сите политички партии да седнеме на маса, дали тоа ќе ја врати довербата на граѓаните? Поширок круг, академци, експерти, па дури и странски експерти, кој да е потребен може да го трчава. Но треба да имате политичка волја и некој кој што размислува во насока пред се да не се случат вакви работи, да се оневозможат, да нема раздор во општеството, да нема вакви состојби на флуктуации каде што во центарот на Скопје ќе не ги снемува луѓето у 7:30 са бајлен во строг центар и да не можеме 5 дена да најдеме сторител, возило 5 дена да се кружи под... Многу прашања се отворени. Многу прашања отвори самиот случај кој што за жал е трагичен, но може би во иднина ќе треба да ги извлечаме пулките од случајов, се со цел да немаме вакви работи. Овде случајот е малку едно комплексен, другото монструозен сам по себе, затоа што таткото е вклучен во целата приказна кој што кажува кога излегува девојчето, кој што го зема, бидејќи сега да не навлегуваме јас по тие шпекулации, меѓутоа, има ли сила кај политичките елити Костовски да се дозволи на вистинските експерти кои што постојат да направат стратегија или било што да направите кое што ќе достава до елитите и ќе кажат луѓе, вака треба да оди ова друштво, вака треба да оди ова општество. Нема милост за вакви монструми, нема милост, нема веќе туку она што го говоревме дека сите ги знаеме кои се или она што го говореше Гюрчевски, строителите се познати на полицијата и ние сега и тоа е така 30 години строителите се познати на полицијата, законот бил крив. Може ли да се дозволи на вистински експерти имали политиката шанси да ги тргне рацете од експертите, да видиме кај одиме, што одиме. После ова преливање на час шета со ова монструозно дејствие, мора да може. Мора и политичарите
да најдат собствени сили, од петни жилја ако треба, да преголтаат многу суети, многу влијанија и така натаму и така натаму, се со единствена цил да може да покажеме дека еве, ова е прелијена чаша, веќе не сме вака. За жал, човештвото не е имуно во делот на вакви случаи. Многу пати сме слушале, сме тагувале, сме споделувале, некаде далеку дека имало некакво убиство, повеќе кратно оно што беше во Рибникар во Београд оваа година. Меѓутоа, некако, еве, експертот ни каже дека 89-та е ваков случај последен и не дај Боже никогаш повторно да се случи. Меѓутоа, денеска сме поразени сите како општество, како политички партии и не сакам повторно да кажам да има генерализирање во делот дека нема јавна безбедност, дека никој не е сигурен, дека не знам што се случува. Со вклученост, тоа е опасна теза, каде што не смееме да дозволиме такво нешто. Јас разбирам политички поенти во определена дебатна емисија, јас разбирам тврди политички ставови. Меѓутоа, еве да бидеме тотално фер спрема нацијата и да кажеме дека не станува збор за колективна небезбедност во делот на училиштата, образованието, младите, па на крај краева нема, тука и јавната нема место за политика, претпоставувам и тоа ќе се сложи. Тука нема, нема место за политика, тука сме криви сите ние. Ако сакате дури еве вклучително и ние новинарите, ако сакате и сите оние кои што седат на Facebook и се кријат зад некакви профили и шират секакви дезинформации и прават. Вчера мислам имаше луѓе кои што не се кријат, туку некои квази новинари излегуваа со монструозни, страшни тврдења. Дека заради опсе самитот полицијата го кривало убиството, дека ова било, па тоа е вам памети такво неедноно однесување, во дел кога целата нација стрепи буквално врз судбината на ова младо девојче. Повикувам дека сите, ако дадеме допринос, малку од себе, составите многу подобро може да се средат во општеството. Предпоставам? Да, повели. Јас сега малку поинако ќе ја свртам тезата и ќе бидам Марија Митава, граѓанин кој што не се занимава со политика, како и останатите луѓе. Кога ќе ги отворам вестите и кога ќе ги погледнам информациите кои што се случуваат, јас не ми треба политичарот да ми каже или да не каже дека нема јавна безбедност. Јас сум доволно здраворазумна да одлучам дека безбедноста мене не ми е обезбедена и не ми е гарантирана. И не го правам ова од политика. Јас и на почетокот кажа, вакви психопати, вакви монструми имало и ќе има. Работа е на системот, на безбедносниот систем, на правниот систем во државата, да направи се да се спречи со ваквите состојби. Во момент кога не е направено се, одговорност мора да има. Не можеме ние за случаи волку трагични да велиме дека едноставно се случило и никогаш да не се повтори. Не, ни треба нас одговорност да видиме дали затаила истрагата, да видиме дали... Ама има се приведени, еден е во бегство. Се разбира, не зборувам за нивната одговорност, не се ни сомневам, ниту сака да размислам... Обвинителска и судска постапка, каде што... Марти, не ни зборувам за одговорността на извршителите и на реч... Сега постапила полицијата, сега... Вака сега, да се сослушаме само. Немам никаква дилема околу тоа дали нарачителите или извршителите треба да одговарат и ќе одговарат најмногу. Зборувам за пропустите кои што се направени во текот на целата постапка. Има најразлични состојби кои што се дали презентирани. Дали имате некои сознание, ова се тврдење? Само, дослушајме, не ме прашувај. Има работи кои што се изнесени во јавноста, кои што дојдоа од страна на релевантни или нерелевантни извори, кои што вие ниту ги демантиравте, ниту овозможите стабилност, смиреност на општеството. Бледото соопштение во 21 часот во недела беше момент во кој што сите се почувствуваа небезбедни и кои што се почувствуваа вознемирени и кои што се почувствуваа како луѓе кои што не веруваат во системот. И кога имате граѓани кои што не ви веруваат во системот, имате вакви појави на раздор, имате вакви појави кои што се случуваат и кои што создаваат тензија во општеството. Добро, ама тоа вие можеме да го препишеме ние на годините наназад на сите оваквите потврлања за таа партизација на Министерството за внатрешни работи која што трае 30 години. За кое, ако, нели, бидеќи веќе меѓусебно се обвинувате, но Ѓурчевски, ако добро сватив, каже дека во еден сегмент полицијата реков дека полицијата постапила како што треба со разговори со едно со друго и дека сега доаѓа работа на судско и обвинителско. Но вие споменавте дека има разноразни информации и точно е, се согласувам дека првото сообщение е дека се доснеше со информацијата, затоа што недозволиво е новинарите да стигнуваат, тие ги добиваат информациите, но оно што требаше да се направи е да се излезе
со еве пресконференција како што излегува денес пред се за смирување на на јавноста, а не со соопштение кое што остави проведен мал милион прашања и дозвола кај голем дел од оние кои што и се кријат за под профили, и оние кои што не се кријат за профили, да спекулираат се и се што, и може би со право Марија Митева се чувствува небезбедно. Знаете, прво кога ќе почувствувате, што ќе првата прво ви е шокантно, дека дали татко може да го направи тоа на своето девојче. Па потоа гледате тоа еднаш приказни со Велес, што како, па дека имало многу полиција. И сега, веројатно, и тука можеме да ја бараме и оправданоста нивна. Не нивна, туку на Марија Митева како граѓанин. Океј, секој има право на свој став, меѓутоа ја не би се сложил во делот на ставање на еднаквост помеѓу МВР, какво било во времето на Социјалдемократскиот сојуз и МВР ВМР, која беше под министрувањето на Гордана Јанкуловска. Навистина, светлосни години, разлика во професионалноста, во посветеноста на самата работа. И не сакам ја сега да се ставам в улога на бранител и адвокат на Оливер Сасовски. Да не политизираме, не политизирам. Дали е возможно? Еве, има, ако јас политизирам, имавте пред 15 минути став и тврдење од страна на професионалец кој долги години бил на раководна позиција во Министерство за внатрешни работи и потврдува дека полицијата ревносно навремено ги завршила сите оние постапки апропо законските облигации кои што ги има. Разговор, приведување, лоцирање и така натаму и така. Јас би се сложил дека целата нација стрепеше и беше нервозна заради немање на поконкретни информации. И во тој дел делумно би се сложил, можеби не сме доволно запознаени како функционира Министерството за внатрешни работи, можеби пренагласено беше сето она истапување на квази новинари или лажни профили или урлање на социјалните мрежи за се и се што, и останавме цела ноќ неспиени. Мислам дека многу одговори даде дека пресконференцијата. Никој не спиеше ова ноќ во Македонија. Мислам дека пресконференцијата во 9:30 што беше, даде одговор на многу прашања, и обвинителот, и министерот кажа дека во натамошниот период и истрагата ќе се проширува и новинарите, граѓаните ќе добијат одговор на сите прашања. Да, впрочем, институциите во овој даден момент не смеат во никој случај да не го положат испитот. Ова ќе биде разочарувачки. Ама не го положија. Па не би се сложил. Истрагата трае. Имаш преведени луѓе, имаш признанија на обвинети. Да, окей, има смртен случај, да, за жал, меѓутоа има убиците фатени и притворени. Не знам. Тоа е улогата на јавното обвинителство и на... Да, имаме два смртни случаи. За жал браните, има два мртви случаи. Браните нешто што е неодбранево, создавате токсична атмосфера и раздор во општеството и замолувам... Мислам дека ваквот вокабулар е многу сличен на овие што се инволвирани и ставам знак на еквивалентност помеѓу ВМРО ДПМН е сиот овој изминат временски период, како се кои се инволвирани и каков знак на еднаквост ставате, Мартин, ве молам да пообјасните? Ваквата токсичност во медиумите, на пресконференциите... Не, рековте на мојата изразување и знак на равенство ставате со кои состојби? Со состојбите на она што го изјавува и оние што се осомничени. Да бидеме скарани со сите, да живееме во едно недобро, недемократско општество. Па сите оние подкасти што ги правеше тој Палчо, не знам дали сте гледале некогаш, меѓутоа има многу голема симбиоза со вокабуларот на ДПМН. Па еве, пошто вие сте гледале, добро е да признаете, јас не сум гледала, немам ниту таква риторика во моето излагање, ниту па, во политиката, мислам, ниту во животот. Продолжате да гледате, продолжате да ги стимулирате, да ги толерирате и ќе дојдеме до вакви ситуации како што дојдовте. Самиот дојдовте до одговорот, мислам, дека, што треба да го имаме на вистина... денешната емисија. Отиде да расправат друг правец. Кратко само, лидерска средба. По една минута за секој, што со очекувањето, 8 мај избори, пржинска влада, вие сте не, меѓутоа веројатно ќе седи со пржинска влада. Ништо, очекувам дека ќе се разговара конечно за датумот на избори, го пролонгираа процесот на вистина долго време, но некако дојда моментот кога ќе треба да се одлучи датумот на избори. Очекуваме да се прифатат и препораките од ОПСЕ и ОДХР кои што се однесуваат на и се донеса некако забелешки, се разбира, го слушнав на ставот нивен поднос на техничката влада и намањето на храброст да се одважат и да се спротивстават на политичката партија ДУИ, но сепак ќе го изнесеме денес како политичка партија нашиот став дека не сметаме дека ДУИ треба да предложи премиер покрај сите криминални состојби кои што ги имаа како политичка партија, како раководство во рамки на власта. Изборите ќе бидат заедно, председателски и парламентарни со втор круг председателски. Очекуваме да останат на ставот кој што го кажаа во јавноста. Ростовски. Очекувам на денешна лидерска средба и покрај сето она што го зборувавме дека не е време за зборување на лидерска средба, меѓутоа доколку не е откажана досега, немаме такви информации, ќе тоа проверувам јас.
Дефинитивно ќе се одржи таа лидерска средба, каде што ќе се бетонира датумот 8 мај за спојување на вториот круг председателски избори и редовните парламентарни избори. Зошто зборувам редовните, бидејќи пукна како сапунот, меор од сапуница лагата на Христијан Мицковски дека денеска ќе има, утре ќе има избори, само што не дошли изборите, изборите ќе бидат во редовниот термин. Еве излегуваме со подршка на тоа да бидат споени во уставните и законските рокови како што наложуваат и уставот и законите. Дали ќе има техничка влада или нема, одлична работа е што сме на ниво да зборуваме за укинување на техничката влада, бидејќи со демократизација на процесите во изборниот циклус, со демократизација на сите процеси во општеството, мора да признаеме дека сме успеале да имаме едни демократски фер избори, што не беше пример во времето на владењето на ДПМН. За укинување на техничката влада треба подршка од сите партии, во моментот тоа го немаме, и да, ќе има техничка влада 100 дена како што е договорено. Благодарам што бевте во студио 10. Благодарам на вас. Марија Митева, портпаралка на ВМРО ДПМН, Мартин Костовски, пратеник од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Секако фокусот денеска е на убиената Вања. Обвините од Бубевски, вели тројца од петмината осомничени го призна делот, ја гледавте прес конференцијата, исто така Бубевски суд потврди дека таткото посредно учествувал во информирање кога девојчето ќе излезе од дома и дека на некој начин и тој е вмешан во ограмнувањето на 14-годишната Вања. Гледате вести во 12 часот и целиот информативен појас на телевизија 24. Ви благодарам што сте со нас.